Председателот на Собранието Талат Џафери вели дека не може да дефинира дали албанската опозиција го заслужува местото член во изборната комисија. Тој изјави дека ова законско толкување треба да го даде Државната изборна комисија, во спротивно Џафери додаде дека во Собранието има и други законски процедури. Не се ка дилема че нук мунта јапин. Доколку има дилеми дека нема да го дадат, има одредени процедури во Собранието. Секој пратеник може да иницира автентично толкување на правните норми и да дефинира што е што. Не е мое да одредувам кому што и како припаѓа. Има процедури, има правила и закони. Нека ги прочитаат законите, нека ги применуваат законите. Тоа што ќе го предложам ќе биде на дневен ред. Контраотговор од албанската опозиција дојде од генералниот секретар на Алтернатива Зетирија Ибрахими, кој преку статус на српски јазик му понуди на председателот на Собранието да ги разгледа законите за избор за членови во ДИК. Друже Талатче, прочитајте го доследно изборниот законник, инаку прекршување на закони се казнува преку бегство во Будимпешта, Унгарија. Председателот на Демократското движење Изет Меџити откри дека кандидат на албанската опозиција Европски сојуз за промени за член во Државната изборна комисија е Абдуш Демири од движењето БЕСА. Меџити во интервју за Телма рече дека Демири ги исполнува условите и ќе се пријави на конкурсот. Инаку испразненото место во Државната изборна комисија се создаде по именувањето на Кренар Лога за министер за правда од редовите на Алијанс за албанците, кога беше во опозиција, но потоа стана дел од владата, но продолжува да ја држи во телјата во ДИК.